почитувани, го следите на делното интервју на Радио Слободна Европа, гостин е председателот на Синдикатот на УПОС Трпе Деановски. Господине Деановски, Синдикатот не го доби барањето за линеарно покачување на платите од 2806 денари и најави тужби против државата. Што очекувате да добиете со тужбите и дали подготвувате друг начин да ги остварите барањата? Така е, Синдикатот се уште не го доби барањето од 2806 денари за покачување на платите линеарно во јавниот сектор. За жал, таква не можам да кажам дека одлука ми е така, тоа се сигналите што ќе добиваме од другата страна од државата. Има голем молк од нивна страна, не постои социјален диалог, моментално не постои ни социјално партнерство. Нашето барање наидува на глуви уши. Имаме таму информации дека се спрема некоја нова методологија, дека со таа методологија ќе биде подобро од ова ние што го бараме. Дека нашето решение е адхок решение, дека нашето решение е само популистичко, дека никој ништо нема да добие со него. А од друга страна ни се вели дека тоа нивно решение што никој не го видел, што се спрема во тајност, место да се спрема заедно со синдикатите, нели, да биде заеднички производ на влада и на синдикати, ако веќе викаме дека функционира социјалниот диалог, би требало да стапи на сила на 1.1.2023 година. Се постава прашање, што ќе прават вработените и работниците до 1.1.2023 година, кога знаеме пред неколку дена се покачи струјата, горивата се уште са ниста цена, основните производи за живот само растат. Значи, владата апсолутно во овој момент нема слух за сосвените вработени, бидејќи владата е најголем работодавач во државата, ниту пак има слух да ги помине на граѓаните во најтешката ситуација и инфлација во која се наоѓа државата од моментот на осамостојување до денеска. Кажавме дека даваме рок. Ако имаат нешто да го почнеме повторно со социјалниот диалог, да се применува, ако не, идеме на неколку начини. Прво со колективни тужби против државата, преку Меѓународната организација на труд и преку нашите Европска и Светска федерација во која членува ССМ, а тоа се и тук и е тук, кои имаат можност да не застапуваат пред Европската комисија и Советот на Европа, каде што доколку се случи тоа, а мислам дека е многу веројатно да се случи, државата може многу да изгуби. Ќе изгуби прво на реноме, ќе изгуби на пристапни преговори, ќе се може да се блокира дури и влезот на Македонија во она што сите го сакаме во Европска унија. Дали ќе продолжат штрековите во државните институции? Државните институции ќе штрекуваат на одреден начин, да, не викаме дека нема. Одредени синдикални организации што ги имаме сите синдикати, веќе се бара и порадикални мерки. Поготово во ние синдикални организации каде што можеме да направиме разлика, каде што веќе имаат и работодавачите можност да склучуваат колективни договори. Имаме негде големо разбирање, негде не, меѓутоа најмногу немаме разбирање во државните институции, значи оние што се буџетари, а тоа се претежно скоро цел јавен сектор. Правите и колективни договори со општините, како ви оди? Моментално одлично. Склучивме одредени околу 5 до 6 колективни договори со одредени општини. Веќе преговараме со 14 до 15 други општини. Мислам дека и работодавачите, тоа е градоначалниците, таму сфатија дека може веќе да се направи ова, да им се удоволи на работниците да добијат ова разлика од 2806. Сакал да повторам дека доколку, и веќе тоа беше кажано од наша страна неколку пати, доколку не се даде оваа разлика 2806 до утре, ние веќе почнуваме да бараме оно како што вика законот за минимална плата, 18,4%. Многу ми е жал што нас и државата не свати дека ова иде во нејзин прилог, а не иде во наш прилог. Наш прилог е 18,4%, а не 2806 денари. Ова беше направено да бидеме и ние солидарни со државата, да може да буџетот да функционира како што треба да функционира, да се помогне на одредена група на вработени, а сепак да има во буџетот и други средства, како субвенции, како помош на останатите вработени граѓани во државата. Ќе кажам, многу ми е жал што владата не свати. Многу ми е жал што и министерот за финансии и труд социјална политика, па дури премиерот не свати, иако веќе бевме договорени 99% пред реализација. Општ печаток е дека вработените во администрацијата не работат доволно и не ги заслужуваат платите кои ги добиваат, а бараат покачување. Јас мислам дека не ги заслужуваат платите што ги добиваат, заслужуваат многу поголема плата. Печатокот на јавноста се темели на одредена група на вработени кои се ги вработуваат партиите, за жал. Партиите од момент на осамостојување до сега се претворија во биро за вработување, без разлика дали една коалиција на власт, дали друга коалиција на власт, се вработуваат партиски кадри кои ги оцрнуваат сите останати вработени во администрацијата. Верувајте ми, доаѓаат во администрација, зборам за Државна управа, Локална самоуправа, Правосудство, има огромен број на вредни,
чесни луѓе кои си ја работат работата, а добиваат многу ниска плата. За она одговорност што имаат и за тие работни задачи кои ги извршуваат. За разлика од нив, имаме секде во секоја институција вработени кои даѓаат, се куцаат на работа, односно еден човек куца 15-20 луѓе, меѓутоа тие не се вработени од никој друг, сем од партиите. Веќе време е партиите да си превземат одговорност, за да направиме реформа каква што се најавува, нели ние сме во реформа 30 години, меѓутоа целата таа реформа паѓа на грб на ние вредни, чесни вработени, а не паѓа на грб на ние луѓе кои се донесени само да седат и да се земаат плата и да ми тече стаж. Верувајте ми, 70% од нив имаат приватни бизнеси. Колкав дел од администрацијата добива минимална плата? Моментално пред покачување на оваа плата, на минималната плата се извинувам во април месец, имаше голем број на вработени во администрација, се зборам само за администрација, не за јавен сектор, кои беа под минимална плата. Значи минималната плата беше 15.224 денари, извинете. А имавме над 1500 вработени кои добиваа 14.500 и 14.800. Се уште, иако минималната плата веќе беше 15.124 денари. Моментално со порештот на минимална плата, разликата на луѓето што се до минимална плата многу се зголеми. Значи, веќе во јавен сектор можеме да кажеме дека околу 40.000 вработени веќе се на нивото на минимална плата или на минимална плата. Значи, бидејќи минималната плата сега 18.000 денари, имаме голем број на вработени кои се на 18.100 денари, 18.200 денари, 300 денари. Отприлика таа границата која се движи. Доколку се покачат платите, најголемо зголемување ќе добијат оние со највисоки плати, меѓу нив има и такви кои остваруваат добивки до 1000 евра месечно. Зошто не се изборите за оние кои добиваат најмали плати? Токму беше и нашиот предлог таков. Линеарно сите 2806 денари. И раководители, и началници, и директори, и министри, претседател на држава да земат 2806 денари. Бидејќи 15% покачување, 5%, 9%, колкаво и да е, не е исто на раководна функција и на работничка функција, на функција на ниво на вработа. Едниот ќе земе 500 денари, другиот ќе земе 5000 денари. Токму таа беше мотивацијата наша да се помогне на оние вработени кои имаат најниски плати. Бидејќи инфлацијата не изеде сите, цените не изедоа и сега со новата цена на струја, сите, верувајте ми, прашуваат сите вработени, без разлика дали се јавен сектор, дали се приватен сектор, како ќе се преживее оваа зима. Ние веќе во приватниот сектор на ниво на ССМ се сличуваат колективни договори каде што работодавачите не даваат 2086, даваат 3, па и над 3000 денари, свесни дека треба да се задржат работниците на работа, треба да се помогне на вработените. Приватниот сектор веќе тоа го прави и секоја чест за нив. Меѓутоа, проблемот е државата. Додека барате покачување на платите, истовремено се зголемува и бројот на вработени во администрацијата. Дали ова ја усложнува работата на синдикатите? Мислам и да и не. Во одредени делови на администрацијата, односно јавниот сектор, треба да се види точно каде. Бидејќи администрација е еден поем, јавен сектор е друг поем. Има многу дефицитарен кадар и многу луѓе фалат да бидат вработени, тоа е факт, и тоа фалат високо образовани кадри со искуство. Бидејќи голем број на вработени од администрација и од јавен сектор, дали е тоа здравство, образование, култура, државна управа, локална самоуправа, веќе ги напуштија работните места, заминаа во приватен сектор или во странство поради неконкурентност на плати. Имаме институции, точно е тоа, дека иако се превработени, примаат нови вработени, таа логика никој не може да ја свати. Имаме институција каде што моментално се води реформа како проект од Европска унија, каде што се утврдени вишак моментално на 300 луѓе, има оглас вработува 40 луѓе. На исти работни места, како што се утврдени тој вишок на работни места. Таа логика не можам да ја сватам. Тоа е популистичка партиска логика да се вработат луѓе, кадри на партија за после да има гласови на избори. Моје размислување, може би грешам, се надевам дека грешам, се надевам дека се вработуваат луѓе ради потреба на институциите, а не ради партиски потреби. Од друга страна, спомнавте дека има луѓе кои од државната администрација заминуваат во приватниот сектор. Дали имате податоци за колкава бројка на луѓе станува збор? Точна бројка не можам да кажам колку се заминати во приватен сектор, меѓутоа имаше податок од МИОА, од Министерството за информатичко општество и администрација, истакнат пред неколку месеци и го каже јавно министерот дека во последните две години над 4500 вработени се имаат заминато од администрација, тоа зборам државна управа, локална самоуправа, правосудство, дали во приватен сектор, дали во странство.
Во овој месец, во јуни месец заврши сега, многу голем број на вработени од управата заминуваат во пензија, наполнуваат 64 години, старост 62. Или, го видовме што се случуваше со обидот неуставен и незаконски за продолжување на стажот на судиите и обвинителите. Меѓутоа, мислам дека околу над 3-4 луѓе само овој месец од управа треба да се заменат од јавен сектор да работи се заменат во пензија. Рековте и дека се најавува и тешка зима, што ќе значи тоа за работниците? Ако имате просек на плата во администрација од 21.300 денари, бидејќи тоа е реалниот просек на администрација, зборам управа, локална самоуправа и правосудство, вие може да замислите што може да се плати со таа плата. Синдикална потрошувачка кошничка што изработува Сојузот на синдикати на Македонија во последните неколку месеци порасна за 3 до 4 денари. Моментално две минимални плати не ја крпат синдикалната минимална кошничка. Треба да се земе во предвид дека цените што се ставени во таа синдикална кошничка се најниските цени на основни производи кои што може да се најдат во Македонија. И тоа не во продавници, туку на пазари. Значи, се гледаат најниските цени за хигиена, за исхрана, за превоз, за културно забавен живот, што верувајте ми, со оваа плата никој го нема, за образование. Кога ќе се земат сите тие најниски цени, моменталната синдикална минимална кошничка не ја крпат две минимални плати. Просечната плата по април месец по статистика на Државен завод за статистика е 31.525 денари. Во управа, во јавен сектор, мислам дека еве во Државна управа администрација 96% се под таа просечна плата. Во јавен сектор минимум 85% се под таа просечна плата. Кој може да издржи со овие цени на струја? Со овие цени што допрва ќе не чекаат до крајот на оваа година и до тоа фамозна методологија за пораст на плати во јавен сектор која не знам кога ќе се презентира. Во нашите преговори со влада, ова наше барање што го баравме 2806 денари за сите, никогаш од нивна страна не ни беше дадена контрапонуда. Секогаш имавме општи муабети, ама во таа институција имаат толкави плати, во таа институција имаат многу поголеми плати, зашто барате за нив? Бараме за сите за кои ќе седнеме, кои ќе кажеме тие вработени се добри, тие вработени се добри, самата бројка на вработени што им следува 2806 денари ќе се намалеш. Меѓутоа, владата до сега никогаш не седна конкретно да ни каже, ајде, еве се фактите, дајте да разговарам. Цело време да бараме едно, да ни се кажува друго, а тоа другото го нема нигде, а се проектира да почне да важи од 1.1.23, верувајте ми, немаме толку време за чекање. Господине Деановски, ви благодарам за интервјуто. Благодарам на вас. Почитувани, го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.